Сеа у петокот ја направив најголемата животна грешка. Отидов на Турбо Фолк, луѓе. Трезен! Значи, да отидеш начукан е само грешка, вака е животна. Влагам у 10 сат на журкава и прво па Цеца. Доказ! Јас сам ти живи доказ! Боле од неа ја пеам. Када ти буду јавили и најдлабокиот текст у песмата, да вода нешто носи. Што носи вода? То ни сама Цеца не зна. И након Цеце го добијаш овој мојот еден омилен Дадо Полумента. Го знаеме, така? Полумента, ја прв пат кога го слушнав, мислев дека е паста за зуби, да. Скоро па мента. Со онаа неговата „Она е лепша од сношти“, ја знаеме сите, нели? „Она е лепша од очи и ко заноси“. Прекрасен текст. Длабок текст. Вака, кога го слушаш, некако од длабина нешто ти, да разбираш, однутра те иде нешто длабоко, разбираш, кога го слушаш текстов. Јас си викам, замисли ти овој прекрасен текст да го рецитираш максимално сериозно. Еве не ја, Раде Шербеџија да го рецитира, пример. Еве, да замислиме ситуација. Паце, молим те, таа интимната атмосфера. Фала ти. Да замислиме ситуација. Универзална сала. 1500 луѓе, будали, платиле 50 евра карта, нормално е, и го слушаат Раде Шербеџија како рецитира „Она е лепша од сношти“. Како ќе изгледа тоа? Само молим вас, мало тише да се Раде сконцентришем, нели? Она е лепша од очи. Нен мирис у коси до неба ме носи и заноси. Роđена само за тебе. Ljepota od žene. Bez nje. Bez nje bi se kuće